Две лица се потешко повредени откако патничко моторно возило со мигранти удри во семафор на раскрсницата на улицата Климент Охридски во Струмица. Сообраќајката се случи синоќа, возачот по инцидентот го напуштил возилото и побегнал. Полицијата соопшти дека во патничкото возило Volkswagen Touareg имало 17 патници, од кои 16 биле мигранти од Сирија, а на совозачкото место бил жител од Блаце, кој со еден од мигрантите завршиле во струмичката болница. На 20 август во 20 часот во полициската станица Струмица е пријавено дека на крстосница од улиците Климент Охридски и Братство Единство во Струмица, едно лице управувајќи патничко возило Volkswagen Touareg изгубил контрола на возилото и удрил во семафор, пошто возачот на возилото побегнал од местото. Во моментот на несреќата во возилото се превезувале 17 лица мигранти од Сирија, од кои шест малолетници, и НБ, 45 годишен, од село Блаце, општина Чучер Сандево. Во несреќата со тешки телесни повреди се здобиле сопатникот НБ и уште едно лице мигрант, констатирани во Медицински центар Струмица, а увид на местото извршила екипа на Секторот за внатрешни работи Струмица. Последниов период повторно зачестија обидите за криумчарење мигранти во југоистокот. Речиси секојдневно МВР регистрира обиди за илегално преминување на македонската територија и криумчари кои со возила пренесуваат лица од јужната граница со Грција до соседна Србија. За првите шест месеци од годинава регистрирани се 5018 обиди за преминување на државната граница.